Полициски службеници вработени во СВР Тетово денес ја покажаа својата хуманост на дело, дарувајќи крв во рамки на крводарителната акција организирана во секторот за внатрешни работи Тетово. Акцијата ја организира Општинската организација на Црвениот крст Тетово и Службата за трансфузиологија при Клиничката болница Тетово. Денеска имаме акција во полициската станица во Тетово. Работата почна на време. Полицајциве ни доаѓаат, ние сме задоволни од нивниот број, понатаму чекаме да дојдат уште неколку. Иначе, целта на овие акции е да искорениме фамилиарното дарување, наместо тоа дарувањето да биде анонимно или доброволно, бидејќи само со доброволно дарување крвта е посигурна. Па во нашиот оддел ние имаме план и програма како да се работи, така што секогаш во секое време ние се снаоѓаме да не имаме недостаток на некоја крвна група или кеса, така што болните секогаш ќе бидат услужени со тоа што ќе им затреба. Ние организираме крводарителски акции заедно со трансфузиологија, со тоа што денеска смо во СВР Тетово, утре смо во Земјоделско. Секојдневно се работи по план и програма на Општинската организација и трансфузиологија Тетово. Крводарителна акција ќе има и во петок на ден 7.3.2014 година во Основното училиште Прпарими во Голема Речица со почеток од 9 до 13 часот.